dva kufera. Majka, samo stana, dvajca brakja, ta isprakja. Благодарам. Здраво на сите. Ова беше во чест на нашата тетка Рада. И секако сакам да упатам честитки до писателката за напишаното дело и посакувам уште многу-многу успеси. Ви благодарам. Почитувани гости, драги пријатели и љубители на пишаниот збор, колеги од медиумите, членови на здруженија, борци и хуманитарци, дами и господа. Имам навистина пријатна задача и посебна чест во ова пријателско опкружување да ве поздравам и да ви посакам топло добре дојде на денешната промоција на книгата «Летот на мојата гулабица», од авторката и наша драга колешка Светлана Јаневска. За почеток новинарски и водителски, да ве информирам што секе содржи оваа промоција. Прекрасна емотивна музичка нумера за старт на овој настан. Имавте можност да го слушнете бендот на браќа Нуне, кои настапија заедно со Мими, Јовановска и нивната песна «Мајка». Инако за оние кои не знаат, ќе откријам дел од биографските податоци на авторката. Филип и Раде Нуневски се многу блиски роднини на наша Светле, а незината мајка Рада Јаневска, родена Нуневска, како нивна тетка, беше многу горда на нивните успеси. Инако, кога сме веќе кај музиката, само да ме информирам дека Светле мислеше буквално на секој детал. Па така музиката која ќе ја слушате до самиот крај се избор песни посветени на мајката, на македонски, балкански и светски изведувачи.
Навистина ви благодарам за овој музички вовет на оваа емотивна промоција на првата книга од Јаневска. Ви благодарам. Велам емотивна, бидејќи ниту авторот, ниту продуцентот на ова случување не се штедеа навистина во организацијата, а Светле повторно ја отвори душата на читателите, па затоа и верувам дека многумина ќе се идентификуваат со приказните. Книгата е за луѓе кои ги познаваат своите емоции, за луѓе кои знаат да сочувствуваат, за луѓе кои длабоко го познаваат животот. Делото опишува временски периоди од животот на авторката полн со љубов, но и полн со болка. Описите во живењето на Јаневска се полни со пластично опишување на внатрешните чувства, што на секој читател може да му ги разбуди сеќавањата за некои свои настани кои предизвикале бол, љубов, среќа или тага. Животот е испреплетен со подеми и падови, среќа и со тага, а најчесто најмногу не наоструваат, за жал, непредвидливите животни удари. Со еден таков животен удар се соочи и авторот на оваа книга, нашата драга Светле, кога и кажа дека мајка ѝ боледува од тешка болест. Животот пишува романи, токму и по ова се водеше Светлана Јаневска, која животната борба на незината најмила мајка ја стави на хартија. Книгата е вистинска приказна за една безвремена љубов. Љубов кон мајката како еден од семејните столбови и прерано загубената битка со ракот. Содржи 225 страни и е двојазична, напишана на македонски и на англиски јазик. Рецензентите на оваа книга се писателот Горијан Петревски, писателката Марија Костадиновска и естрадниот уметник, новинар и водител Јулија Мацијевска. Посебно интересен е фактот што најверојатно за прв пат ќе се случи денес да настапиме повеќе водители од телевизиски куќи во Скопје и во Македонија, со што и даваме целосна подршка на авторката, инаку наша поранешна колешка, на овој хуманитарен проект, бидејќи пред се има за цел подигање на свеста за борба против канцерот на грлото на матката. Фрагменти од оваа книга ќе читаме еве јас, Ирена Пепелјуговска-Цветановски од телевизија Алфа, Ивана Мангаровска од телевизија Телма, Симона Илиевска македонска телевизија, Викторија Петревска од телевизија Сонце, Валентин Петревски, единственото момче меѓу сите нас вака жени, од телевизија Сител, и Александра Бела Воксанович од телевизија Слободен Печат и секако Билјана Дебарлиева од ТВ24. На промоцијата, како што гледате, се користи видеобим на кој ќе бидат споделени фотографии и преку кој ќе има директно вклучување на авторката во живо од Мелбурн, Австралија. А таа дури од далечина организираше секој посетител и учесник да добие брош, која е со заштитен знак за борба против канцер на грлото на матката. Еве, тоа е ова што сите ние денес го носиме. Меѓу присутните почесни гости кои ќе ве поздрават со свои зборови, а се навистина големи по делато кои ги прават со своите здруженија за борба против канцер, се Виолета Томовска, естраден уметник и председател на Здруженијето Животна искра, Милица Кузмановска, естраден уметник и председател на Здруженијето Хема Онко. Ке имате можност да слушнете колку е важно да се грижите за вашето здравје и за вашите најмили. На крајот од овој настан е предвиден мал коктел за кој наша Светла инсистираше да биде со здрави продукти, овозможен од пријателите и поддржувачите на авторката и нејзиното дело. Винчини, мини пани, тиквеш, дати Евромаркет Сара и цветјара Сончевина Блум. Инаку промоцијата е во организација на исто така наша поранешна колешка, мојата драга пријателка Марија од продукцијата Златен Зап, а книгата ќе може да ја набавите на нивната платформа ourroom.store.
Само денес книгата ќе биде по промотивна цена од 350 денари, а средствата од продажбата ќе одат во хуманитарни цели за борба против канцер на грлото на матката. И за почеток, да не должам многу, следуваат куси податоци за биографијата на авторката Јаневска, кој ќе ги прочита мојата колешка Ивана Вангаровска од телевизија Телма. Добар ден пред се на сите присутни. Еве мала или кратка биографија. Светлана Јаневска е родена во Скопје, од дете е љубител на пишаниот збор. Чита многу, раскажува уште повеќе и најверојатно токму поради тоа станува и успешен новинар. Во средношколските денови се влюбува најпрво во радиото, каде неколку години работи во радио МГ, а подоцна, додека студира на педагошкиот факултет во Скопје, љубовта ја насочува кон телевизијата како медиум. Започнува во утринската програма на Националниот сервис, Македонската радиотелевизија, снимајќи прилози и правејќи интервјуа за утринско огледало. Вниманието и посветеността кон македонските корени и традиција и овозможува да биде забележана и во редакцијата за народна музика во истата ТВ Куќа, водејќи емисии, фестивали, промоции, работи како водител и новинар на ТВ Телма во емисиите Седмиот ден, како и уредник на Лето на Телма. Еден период беше дел и од весникот Тендерник. Соработката со медиуми ја продолжува и во Австралија со ИНТВ, а во истата земја се здоби и со сертификатот за едукација. 17 години живе и работи во Мелбурн, каде има и своја фирма Светланас Events and Cakes, со која зема учество на разни фестивали и хуманитарни настани, особено донирајќи за борба против ракот на дојка. Љубовта кон македонската култура и литература, традиција, музика и кулинарство од срце ја пренесува на своите два прекрасни сина. Ова е незината прва книга, напишана и посветена на незината мајка, која ја загуби битката со ракот на грлото на матката. Благодарам и сега поканувам колешката Симона Илиеска од Македонската радиотелевизија. Ви благодарам на сите и наистина ми е многу чест што ќе го прочитам предговорот на книгата, а почнува вака. Сум слушнала многу пати, сами доаѓаме на овој свет, сами и ќе заминеме. Дали на вистина е така или само посакуваме да е вистина, оправдувајќи се себе си во дадената ситуација, едноставно за да се чувствуваме подобро. Ќе заминеме сосема сами, може би обкружени со луѓето кои не сакаат или може би пак оставени со својата самотија. Никој не знае, но секој од нас на овој свет е дојден благодарение на одлучноста на една жена. И на оваа тема ќе има поделени ставови, но моето размислување е доколку жената одлучи и сака, таа сигурно може. А оние кои ја сакаат и ја почитуваат, ќе и бидат безрезервна поддршка и со подадена рака ќе чекорат по крај неа и нејзините одлуки, како дел од нејзиното животно патување. Секој од нас има своја животна приказна, свој став и определба. Но основата е иста. На свет не донела една храбра жена. И тоа патување од животот, кое обично е циклус од 9 месеци, понекогаш и помалку, е наречено блажена состојба. Храброста е токму во тоа. Да се биде во блажена состојба, не знаејќи што ќе донесе следниот ден, но водејќи се од своите инстинкти, слушајќи го своето тело, жената креира живот во неа. Мокта, храброста и желбата за создавање на нов живот се благодарение на нејзината анатомија. Не велам дека секоја храбра жена е само онаа жена која на овој свет донела нов живот. Напротив, одлуката е индивидуална како и причината, но можноста и надежда се токму нејзината моќ. Обрнете внимание на себе, грижете се за своето здравје, чувајте ја својата моќ, бидејќи многу жени, не од никде никаде, за жал, тоа е многу табу тема. Се уште се водиме по некои стереотипи, кои не секогаш имаат позитивен резултат за проблемот. Вистината е дека не знаеме што ќе ни донесе утрешниот ден, затоа да направиме разлика денес.
да искористиме храброста, да зборуваме гласно за заштита на женското здравје, да зборуваме отворено и без предрасуди. Благодарение на напредната технологија, денес сите информации се подостапни. Според Светската здравствена организација, присуството на ХПВ кај повеќе од 95% дијагностицирани пациенти е причинител за развивање на рак на грло на матката. Откриени се повеќе од 150 варијации на ХПВ, но присуството на 16 и 18 се наведуваат како најголем причинител кој се поврзува со ракот на грлото на матката. Ова е предговорот на книгата на Јаневска. Следно ја поканува мојата колешка Викторија Петровска од телевизија Сонце за да ги изнесе рецензиите за книгата. Благодарам, Симона. Почитувани, добар ден и од мене. Сакам да ве поздравам од мене и лично од името на Светлана Јаневска, онаа за која што денес, впрочем, сме и овде. Мене ми припадна честа да ја прочитам рецензијата на еден од рецензентите, односно на нашата Јулија Мацијевска, уметник, автор, новинар. Почитувани, летот на мојата голабица на Светлана Јаневска се чита во еден здив. Тоа е посвета на мајката, исповед на душата, на чедото кое ја доживеало најтешката травма. Борбата за живот на својата мајка, вербата дека ќе ја победат најтешката диагноза. И кога се чини дека битката е добиена, одеднаш се случува пресврт. Голгота која не може да се опише ниту со зборови. Кошмар кој само оној кој го доживеал може да сочувствува со оној кој пишува. Губитокот на мајката, емоциите, траумата која ја доживува чедото со раскинувањето на таа исконска поврзаност. На врската мајка дете, болката која се доживува, не го остава читателот рамнодушен. Читајки, ме преплавија емоции, солзи кои мораа да се исплачат. Низ глава ми помина сета голгота што ја поминав со моето чедо, вели нашата Јулија. Со мојата Ан во борбата со канцерот. Ја читам исповедта на едно чедо толку искрена, одното на душата, за да се направи уште нешто за мајката, за да остане белек, да не се заборави никогаш. Во оваа димензија, во која сме ограничени со физичкото присуство, и тоа кога не можеме да го почувствуваме, боли до срж. Летот на мојата голабица може би е првото дело на оваа авторка, но напишано стилски, како од искусен писател, сликовито, метафорично, питко. Јулија Мацијевска ќе каже: «Знам дека мајка ти, драга Светлана, се радува од една друга димензија, што има едно такво чедо кое со толку љубов ја носи во срцето и која со овој запис ќе остави белек на едно постоење, кое продолжува во недоглед и порака до сите оние до кои ќе допре ова писание. Твојата убава мајка, твојата голабица, драга Светлана, го продолжи својот лет и сигурна сум дека честопати ќе ја видиш, ќе ја почувствуваш како ти порачува. Тука сум со тебе, те чувам и те сакам». Јулија на крајот од незината рецензија ќе каже: «Благодарам што бев почестена меѓу првите да го прочитам ова искрено писание кое ми остави длабок впечаток. Со почит кон авторот, нашата драга Светлана Јаневска. Јулија Мацијевска, естраден уметник, автор и новинар». Почитувани, сега го поканува мојот колега Валентин Петрески од телевизија Сител да ни се обрати. Благодарам, добре дојдовте и од мене. Мене ми припадна денеска честа да ја прочитам, би рекол, прилично длабоката рецензија на Горијан Петревски, која што ќе не замисли во секоја смисла на зборот. Глас од далечини на авторката Светлана Јаневска. Романизирана приказна која допира до секого. Далечините се на релација Скопје-Мелбурн, дури до Австралија, во дослух и електронски премост со Македонија, каде што живе и работи нашата сонародничка Светлана Јаневска, која не е непозната за јавноста кај нас. Во прв ред, како новинар по ТВ медиуми и радија,
а со одредени податоци за незината дејност, ќе се соочиме и во кусата биографија на крајот од оваа многу топла, романизирана повест со наслов «Летот на мојата гулабица», како производ на извор од душата која спокојно да тече во раскажувачка смисла на зборот. Но и со авторско појаснување. Вистинска приказна за една безвремена љубов. Во секој случај, би рекол, мощна сложена литературно-документарна форма за искажување, градена според автентични податоци, колку ненаметливо, толку и веродостојно, но и внимателно и умешно пренесено. Притоа авторот или авторката во овој случај, кога ќе се определи за вакво искажување, треба да внимава да не западне во немојкот сентименталност и неминовна пристрасност кон стожерниот лик, родената мајка, во оваа потресна, но и повеќе од доживеана сторија. Новинарка по професија, а литерат по вокација, преку која понудува вонредно убедлива романизирана приказна, која по многу нешта ќе не допре и самите како читатели. Тоа е безпрекорно прераскажана вистина во која големата мајка, Рада Јаневска, како сигурен семеен столб, за жал, ја губи битката со канцерот, поточно со ракот на грлото на матката и остава зад себе огромна празнина во која ќе западнат оние што и се најблиски. А предизвикот од големата загуба ќе го прифати незината ќерка Светлана Јаневска. Сето тоа безпрекорно верно да го пренесе во пишувана или раскажувачка, но и мощна одговорна форма и да го сподели со јавноста, за што и самата ќе наведе. Пишувајќи го секој збор со најголема тежина и болка, со избришани безброј солзи, се обидов на најдобар можен начин да ви ја доловам мојата душа во нашата приказна за животот. А верувајте, нималку не е лесно да пишуваш во минато свршено време, и тоа за личност, како што беше мајка ми и незиното место во мојот живот. Уште во предвоведниот дел, авторката својата мајка ќе ја одслика. Ќерка, сестра, сопруга, мајка, баба. Позитивна, трудолюбива, искрена, скромна, се само неколку карактерни особини кои ги поседуваше мојата убава мајка, жена со свој стил, жена борец. Овие податоци навидум су во парни и во обичаени, допрва ќе се раскрилат во раскажувачката постапка и нема да го наведат, уште помалку да го поколебаат читателот, дека станува збор за вообичаен приот, преку кој се добива впечаток дека приказната ќе тече во тој дух. Но надвор од сето тоа, дури потоа раскажувачката мајсторија на авторката доаѓа до целосен израз и ќе го побуди вниманието на оние кои, до кои ќе дојде за почит и уверување, но и пример како се прави и се гради лик кој во целост ќе одговори на авторската замисла. Непобитен е фактот што авторката Светлана Јаневска тоа ќе го направи за чудувачки стручно и умешно, не само од сентиментален, туку и од медицински, па и безусловно хуман аспект, мощно е допадливо и убедливо, со што ќе се доближи со својот богат дух и мудро ќе го пренесе на читателската публика. Во судир со опаката болест и безизлезноста. Уште од самиот почеток на летот на мојата гулабица од Светлана Јаневска, која сепак во понатамошниот тек ќе понуди едно посмирено раскажување кое нема да го остави рамнодушен читателот и целосно ќе се соочи со нејзината болка и жалење, доаѓајќи во судир со опаката болест канцер на матката, но и безизлезноста кога ќе дојде во судир со опаката болест преку која се губи битката. Соочувајќи се со вистината, во еден момент при раскажувањето, не без болка, ќе наведе. Ја галам фотографијата и си велам. Сега само тоа ми остана. Сеќавања. А колку само ги има. И сосема нормално е да ги има. Како сведок на времето кое поминало и нема да се врати. Или пак повеќе од јасно дека нема да се повтори. Констацијата е неминлива, а и колку разиграна, толку е и гласна.
но и ако не се соочи со едно вакво раскажување кога се е сурово јасно и ништо не може да се промени, тогаш безусловно вистинитата приказна ќе поприме еден поинаков тек и проникнување дури и во самата мисла и размисла на авторката од страна на читателот. Но незината спокојна мудрост доаѓа до целосен израз кога ќе се соочи со реалноста, од која не може да се избега. Освен да се понуди бистра мисла, зачинета со љубов кон мајката, која не се успеало да се спаси од болеста, затоа што не се нашол лекот. Како целина станува збор за компактна и стегната проза или поетски пасажи, без осцилации во раскажувачката поставка, макар што е позната димензијата на болката со која се сакало да се помогне, а не се успеало, за да си ја признае немојхта преку зборовите, што признателно ќе ги наведе. Искрено, верувајте, најтешко е кога ќе дојдат моментите да останете сами со себе, кога немо седите, соочувајќи се со сите тие прашања, кога барате одговор, но бесцелно, бидејќи како личност, веќе сте го одбрале одговорот со време, време кое поминало. Сега вашиот единствен соговорник е само подсвеста. Може би токму подсвеста и силата со која убедливо се раскажува и се понудува вонредно убедлива приказна за неменливата вистина, која има само едно име – болка, и со која сепак се продолжува да се живее. Пријател на тишината, на мислите и спомените. Во поетско-прозната книга «Летот на мојата голабица» од Светлана Јаневска има еден раскажувачки континуитет, стилска издржаност, без спадови, кои, кога би се случиле, неминовно би оставиле празни места во мислата на авторката, која, за жал, преку голема загуба и длабока интима, ја искажува својата надареност како раскажувач или поетеса. На непосакувана тема, но и како што наведов, како познавач на психологијата и на подсвеста која ја има на претек во себе, дури и во најтешки моменти, кога се соочуваме со констатацијата дека нешто најмило сме изгубиле, ни останува само неминливоста на она непожелното што ни се случило. Колку свесно, толку и подсвесно. Авторката Светлана Јаневска, како ожалостена ќерка, успеала да ја подигне споменик на големата мајка Рада Јаневска, со која ја врзува животот од почетокот до крајот, и која неверојатно умешно како раскажувач, но многу повеќе како поет, ќе изнедри од себе убедливи зборови, а книгата нема да наликува на тажаленка, туку би рекол на зрело прозно поетско остварување, со кое се потврдува како литерат од формат и сигурен сум. Книгата ќе освои свој простор кај публиката и успешно ќе ја премости релацијата автор-читател. Но во одреден дел од сторијата и како хуманист, со препорака кон женскиот пол од болно семено искуство, борете се, пред се, за своето здравје, не го одложувајте гинеколошкиот преглед, направете ПАП-тест, со кој може да се детектираат клеточни промени, слушајте, наблюдувајте и разберете го своето тело. Разговарајте отворено со луѓето околу вас. Споделете го проблемот и искуството. Сослушајте, размислете и советувајте се, бидејќи може би вашиот глас ќе промени нечи животен пат. Како што наведов, сето ова како вистинита приказна наликува и на поезија во проза, но и на прирачник која допира лошата болест низ која многумина поминале преку некои од своите најблиски, а како утеха, ќе си ги сочуваат во сеќавањата и ќе се навраќаат на нивните животи. Некои, за среќа, сепак успеале да и се спротистават и да ја победат. А нашава авторка Светлана Јаневска, очигледно длабоко и емотивно погодена во одреден дел на реалнава приказна, барајќи сили и изнаоѓајќи ги во себе, ќе наведе. Да се вратам на мојот пријател тишината, на мислите и спомените. Сите ние имаме спомени кои ги носиме во себе,
кои верувам доколку седнеме да ги раскажеме истите, некоја продукција ќе ги стави на филмско платно, филмот ќе може да биде класифициран под повеќе жанрови во исто време. Таквите приказни како Летот на мојата голабица од Светлана Јаневска, книга која не се прераскажува, туку се чита и доживува, навистина и се пишуваат во тишина, кога мислата е непречена, а колку поспокојна, толку и помудра. По оттука, од ваков раскажувачки потенцијал, можат да се изродат и нови наслови со поинаква содржина. Тоа и посакуваме да се случи. Горијан Петревски. Ви благодарам многу, а сега ја поканувам мојата драга колешка Александра Бела од ТВ Слободен Печат да ја продолжи промоцијата. Благодарам, Тино. Почитувани, добар ден. Задоволство ми е да бидам во вашето друштво. Јас сум овде, нема да речам задача, туку задоволство ми е да ја прочитам третата рецензија за ова дело, Летот на мојата голабица на Светлана Јаневска, од моја драга пријателка, писателката Марија Костадиновска, која што не беше во можност да биде овде заедно со нас, па мене ми припадна честа да ја прочитам незината рецензија. Еве што Марија вели за Летот на мојата голабица. Голабицата во многу култури има истакнато место како символ на нешто божествено. Луѓето уште многу одамна ја имаат забележано преданоста и лојалноста помеѓу голабите партнери. Во текот на годините, низ историјата и доминацијата на баранот од религија, голабицата добива и многу подлабока символика. На Блискиот Исток и Средоземието, голабицата ја символизира Божицата Мајка, Иштар, Танит, Венера. А со самото тоа, ја символизира и женската плодност и прокреација. Инаку древните Израелци, овој женски символ го поврзувале со Светиот Дух, со тоа што неговиот лет се споредува со летот на голабицата. Можеме да се подсетиме и на најпознатата библиска сцена, каде што Ное, на крајот од големиот потоп, ја праќа голабицата да провери дали се повлекла водата. Првиот пат, таа се враќа со празен клун, додека вториот пат носи маслиново гранче. Со тоа го означува крајот на потопот и почетокот на новата ера. Многу слична сцена има и во епот на Гилгамеш. Па од тука, метафорички, веднаш можеме да нурнеме во душата на самата авторка и да се запрашаме. Дали летот на голабицата, мајка, ни означува дека навистина таа одлетува и ја снемува? Или вечно живее некаде? А таа, самата Божицата Мајка, Иштар, Таанит, Венера, припаѓа помеѓу божествата и носи мир во својот клон. Оваа книга, писанија, записи, исповед на собрани емоции, чувства и вес на срцето, ни ги буди сите сетила. Не тера да се присетиме уште кога сме биле во утробата на нашите мајки, на првата мајчина преградка, на првото задојување. А доколку такви присетувања не ни успеваат, тогаш не терат да размислиме и да се споиме во една душа, бидејќи од истата таа мајчина душа сме создадени. Убавините на животот и големината на една мајка е света, а уште посвета кога ја имаме мајката до себе. Но и големиот Живко Чинго во големата вода ќе рече: не студи, не боли кога се има мајка. Какви студенила и болка носи губењето на мајката, летот на голабицата за Јаневска. 15-тина сцени и пресетување на авторката. Наведум, таа разговара самата со себе, запишува. Преку мислите и чувствата за својата мајка и незината смрт, соочување и прифаќање на реалноста. Но мојата перцепција е дека таа всушност разговара со мајка си и ја признава големата и длабока љубов. Утеха бара во буквичките, во зборовите,
речениците. А оваа книга и сведочи за тоа. Се пројавува момент на загриженост. Дали јас, читателот, ја ценам и вреднувам доволно својата мајка? Дали ја покажувам истата таа љубов која длабоко ја чувствувам? Да ја чувам и сакам, дури ја имам се уште. Едно големо чувство на благодарност на оние кои се уште ги имаат своите мајки и едно големо сочувство на споделена болка и емпатија за оние кои ги загубиле. Летот на мојата Гулабица на Јаневска се препорачува за луѓе со големо и широко срце, полно со љубов и емпатија. За оние другите е писање на емоционална работа и себеспознавање, како и психолошко отворање на срцето, напиша Марија Костадиновска, писателка. Почитувани во продолжение, задоволство ми е да ја покана мојата драга колешка Билјана Дебарлијава од ТВ24. Благодарам Александра, благодарности до организаторите што сум дел од ова емотивна приказ на промоцијата на Светлана Јаневска, книгата «Летот на мојата Гулабица». По воведот, биографијата, рецензиите, делот што јас го читам, како за крај го насловивме и тој содржи повеќе статистички податоци околу застапеноста на карциномот на грлото на матката, но и носи една важна порака упатена до секоја жена, дека треба да се бори за своето здравје, треба да се грижи за своето здравје и редовните превентивни прегледи секогаш се најдоброто нешто за навреме нешто да биде откриено. Редовните посети на гинеколог, кои понекогаш се и непријатни за некој од нас, се многу важни за рано детектирање на какви било клеточни промени и развивање на ракот на грлото на матката и за навремено на тамошно лекување. Според статистиките и покрај медицинските напредувања, ракот на грлото на матката е втор најчест тип на рак како причина за смртност кај жените во Источна Европа и Централна Азија, секако во репродуктивната возраст. Додека пак, ако зборуваме глобално, регистрирани се повеќе од 311.000 смртни случаи кај женската популација и со тоа е четврти најчест вид на карцином. Статистиките во Македонија покажуваат дека се регистрирани околу 60 пациенти кои починале во текот на годината од рак на грлото на матката. Да размислиме малку пошироко, дека може би овие бројки се и поголеми надвор од статистиките, кои не се само бројки, затоа што статистиките не секогаш ни ја покажуваат реалната состојба од различни причини. Да зборуваме отворено, да зборуваме јасно и гласно, како да се заштитиме себе си и идните генерации. Да бидеме поддршка која што е потребна, помагајќи им на фамилиите кои се засегнати токму од овој вид на рак, а со тоа и да подадеме рака каде што е потребно, да сослушаме со отворено срце, без предрасуди, да се обидеме искрено да разбереме за да можеме правилно и да помогнеме. Понекогаш или пак секогаш доволно е да знаеме дека имаме некој покрај себе, кои покрај своите секојдневни обрски и проблеми е тука и за нас. Секој од нас ја води својата битка најдобро што знае и умее, но никогаш не треба да ја водиме сами, бидејќи сите ние сме еден дел од целината наречена општество. Сите ние зависиме еден од друг на некаков начин. Ние сме двигателите и градителите, а обштествените проблеми околу нас не треба да не спречат да градиме подобро општество за сите нас и за идните генерации. Борете се пред се за своето здравје, не го одложувајте гинеколошкиот преглед, направете ПАП тест со кој може да се детектираат клеточни промени. Слушајте, наблюдувајте и разберете го своето тело. Разговарајте отворено со луѓето околу вас, споделете го проблемот и искуството. Сослушајте, размислете и советувајте се, бидејќи може би вашиот глас ќе промени нечи животен пат. Едукацијата е клучниот почеток за нештата да се променат, заедно со здружени сили без разлика на верата, националноста или пак бојата на кожата. Заедно преку гласно говорење и сплотеност со поддршка од каков било вид, бидејќи болеста не одбира, едноставно доаѓа. Понекогаш гласно, а многупати сосем тивко и полека, се додека не се открие. Некогаш навреме,
а никогаш за жал, кога и премногу доцна. Справувањето со неа, поминувањето низ сите тие емоции и чувства, односно зачувувањето на позитивното ментално здравје, е подеднакво важно за здраво и напредно општество во кое живееме сите ние. Бидејќи некогаш е многу тешко човек да ја прифати и да се соживее со борбата која што доаѓа, или пак е прерано изгубена. Може би ни се чини дека туѓиот проблем е далеку од нас, но никогаш не можеме да знаеме со сигурност дали со време ќе дојде и на нашиот праг, без најава. Одлуката која ја носите е ваша, индивидуална, и треба утре да се разбудите со неа, но тоа веќе добро го знаеме сите и покрај тоа што донекаде не сакаме да си го признаеме, па вперуваме прст во друг, а тоа не носи до создавање на некаков си невиден круг, околу кој се вртиме и повторно не води до нерешавање на реалните проблеми. Секој има борба за живот во некоја форма. Реалноста на овој живот е дека ќе има болка, ќе има и загуба. Ќе останат оние кои ќе застанат покрај оние кои се борат за живот. Ќе останат во нас оние кои ја загубија борбата. Никој не може целосно да го отстрани товарот од вашиот грб затоа што секој има свој, но можеме да ја споделиме болката едни со други. Можеме да ја споделиме приказната за загубата. Можеме да избереме да бидеме позитивна поддршка, да дадеме почит и да споделуваме разбирање еден за друг, пред да биде предоцна, пред да се затвори поглавието од нашиот живот. Последното нешто што го научив од мајка ми, вели Светлана, е дека и покрај тоа што може би ќе се почувствуваш како тоа да е крајот, сепак не е. Животот продолжува и треба да продолжи. Тоа е она што ние би го сакале за нашите најблиски и тоа е она што нашите сакани од минатото би го сакале за нас. Затоа продолжи, живеј го животот во целост, најдобро што можеш, со голема љубов, заедничка болка, создавајќи убави спомени. Ви благодарам, а сега ја поканувам госпоѓа Виолета Томовска, председателка на Сдруженијето Животна Искра, и не треба ништо повеќе за неа да кажувам и да ја најавувам, освен да ја видиме и слушнеме овде на сцената. Повелете, почитувана госпоѓа Виолета. Ја стар човек, почитувани пријатели, драго ми е што денес сум овде заедно со вас, но жалам што во толку мало број не има, затоа што овие малегни болести заслужуваат многу и почесто да се зборува за нив, а не да се плашиме само. И сите генерации да чујат што може преку во животот да им се случи, нели? Малигните заболувања секогаш доаѓаат изненада, кога најмалку човек се надева. Како грипот што не изненадува, така не уште повеќе не изненадуваат овие потешки заболувања. Но многу е тешко кај нас луѓето да се снајдат сами. Јас би сакала да ве навратам наназад повеќе години, кога се создаде Животна Искра, Сдруженијето, затоа што тоа беше како прв чекор кон тие тешки заболувања. Но бевме тогаш сите сплотени пациентите, лекарите, сите што организираа, од сите клиники каде што беше појавен карциномот, имавме придружба. Што значи, ние како пациенти немавме сила сами нешто да направиме. Нас мораа да ни помогнат лекарите. И тоа почна од највисоко ниво со професорите. Но ние на тој план, како ги посетувавме градовите низ републиката,
како пациенти, со врвните наши професори од ова поле, така се повеќе се задлобачувавме што треба да направиме, каков чекор за сите да помогнат, да се освестат, дека доаѓаат нови болести, што досега ги немало кај нас, или не сме знаеле дека постојат кај нас. Имавме желба прво да започнеме од детската клиника. За да дознае што се случува таму, кои болести владеат, треба нормално да одиш да ги посетиш, да видиш што се случува. Професорката Софијанка Гламочанин, која работеше таму, дојде еден ден ке мене и ми вика: Виолета, што може да направиме децата во слободното време што се пациенти, си сликаат некои сликички и сакаме да ги урамиме, да ги ставиме во ходниците низ клиниката, за да можат да си ја видат својата работа, значи да ги навикнуваат, да им дадат задачи, да не мислат толку на диагнозата. Ти не знаат, мислам, од што се лекуваја нормално, но нивните родители. Значи, почнавме од детската клиника да се бориме. Но нас не интересираше што не достига таму. Почнавме да се интересираме. Направивме прекрасна една соба. И тоа беа донатори, драга наша пријателка од Австралија, Джина Брага, која сопругот и беше лекар, и дојде во посета кај своите во Македонија и они вложија доста средства за да се опреми собата каде што се дружат децата, да ја возможи изложби и така натаму, но ни фалеше тука да имаме некој над лекарите човек познат, и тогаш ја замоливме сопругата на председателот Глигоров, Нада Глигорова, да направиме една изложба со помош на уметници и да ги продадеме тие слики и да може децата да имаат попријатна соба за каде што играат преку ден. Го направивме и тој чекор. Но потоа многу ни не достигаше како да се здружиме ние жените кои имаме канцер на дојка и други заболувања од канцер. Се појавивме во Црвениот крст на Македонија, кои многу ни подадува рака и рекоја: нема проблем, за секое ваше патување добивате комбе, само вие ќе ги организирате лекарите, професорите. Го направивме и тоа и почнавме да се работуваме со предавања низ целата република. Се појави Сдруженијето Сожама на жени, Савче Тодоровска, кои исто така беа неуморни и тие многу ни помогнаа на сите полиња на канцерот. Издадовме многу брошури. Јас овде донесов малку нешто, кој има желба слободно може да... Од првите брошури се тоа. А иначе издадовме безброј брошури, лјадници. И имавме желба да од повеќе наши уметници, професионалци, да добиеме поклон нивни дела, да направиме изложба и со тие средства да учествуваме во лекувањето на пациентите. И тоа го успеавме. Се приближи цептер мак во тој период кој беа многу популарни. Потоа почнавме предавања низ републиката. Во Прилеп исто дознавме дека има многу заболени жени од рак на дојка.
И таму се создаде здружение. Здруженија почнале да се создаваат во другите градови на Републиката, каде што имавме еден круг на заработка, продолжевме со издавање на многу материјали, од каде што може жената да отвори брошурката, да прочита со каква болест, од каква болест боледува и така натаму. Значи, тоа беше долгорочна борба. Ја не можам да ви опишам дење ноќе, мислам, работевме и сакавме да измислиме што полесно да се чувствуваат и пациентите во болница, кои што редовно ги посетувавме, но онкологија добија библиотека од нас, за да можат да се занимаваат. На сите клиники, докаде што беше канцерот појавен, ние се појавивме и сакавме тоа да го направиме. Морам да кажам дека од другите градови многу здруженија се појавија, кои си помагавме, се работувавме, не гледавме кој што повеќе работил, што повеќе направил, него сакавме што повеќе лекарите да ги професорите, значи највисоките врвни имиња во Македонија што сме ги имале. Верувам дека сега кога ќе ви кажам нема да верувате затоа што во денешни услови тоа не се случува. Ќе завршат со работно време на клиника, едно комбе црвениот крв доаѓа, ги зема и нас неколку жени од Животна искра не земаат и патуваме дали во Прилеп, дали се знаеше тоа каде, мислам. Отимаше во тие мигови во Прилеп доста болни жени. Сакам да кажам, ја донесовме до некој врв на почетоците нашата земја, изборувавме отворено за канцерот. Не скришно. Пациентот, кога ќе има сите наоди, веќе треба да знае права слика, за да знае како да се однесува и со терапијата и така натаму. Имавме доста жени кои имаа можност и надвор да се лекуваат, но тоа беше поредко. Имавме многу големи успеси и можам да кажам од тогаш па до денес има голема разлика. Просто ми се чини дека е замрено. Ние престанавме да работиме затоа што многу мина не ти отвараат врата. За лекарите тоа не смеам да го кажам, затоа што секогаш биле отворени и помагале, сакале да се покажат во својата. Но во тие години кога се вратам назад, јас кога се оперирав, постоеше уште со работа цела Југославија. Беше нешто друго, не од кога се осамосталивме беше потешко. Зошто? Затоа што на вистина многу наши пациенти се извинува, Милица, сакаш нешто да кажеш? Па требаше ти прво. Ама дајде, дојди, малец. Не, јас немаше да зборувам се, оти сакав, оти долга приказа не имам. Ти благодарам. Секогаш е долго кога треба да се зборува за рак. И благодарам на Виолета што ја покрена иницијативата отворено да се зборува за овие болести. Меѓутоа, од таа перспектива, до оваа денешна перспектива дури и нема никаква компарација, не може да се направи компарација, бидејќи работите се многу променети во однос на зголемениот број на пациенти со рак. Јас само би изразила искрена благодарност што денеска сум тука, што можам да презентирам некои информации од нашето здружение, но пред се да и се заблагодарам на Светле,
да и се заблагодарам што откина еден дел од себе, еден дел од својата душа, во името на сите нас, бидејќи сите ние имаме некој кој што во моментов, може би во минатото, во моментов се справува со ваква тешка болест, но и сите ние имаме некој кој што сме го загубиле затоа што бил болен од рак. Нашиот здравствен систем е во една незавидна положба, бидејќи нашите пациенти во Македонија немаат лекови за рак. Тоа е многу важно да се каже и да се подецира. Борбата на Виолета ја продолжуваме ние од Хема Онко, бидејќи сме секојдневно ангажирани и безрезервно даваме се од себе да обезбедиме, да лобираме до Министерството за здравство, до сите здравствени институции, да ги донесат лековите кои што ги има во модерна Европа и во светот и со кои што се лекуваат пациентите во Европа, но за жал не се лекуваат нашите пациенти. Нашите пациенти се уште се лекуваат со хемотерапија, што е основен лек, да кажам, за рак, меѓутоа постојат имунотерапија, постојат таргетирани терапии, постои персонализирана медицина, која што кај нас за жал се уште не е применета. Кога сето ова ќе биде применето и имплементирано, мислам дека и третманот сеопфатната грижа за пациентите со рак ќе биде на многу поголемо ниво. Би сакала на кратко да кажам и за скринингот за рак на грлото на матката. Многу ми е жал што слушнав дека госпоѓа Рада ја изгубила битката со оваа болест, бидејќи скринингот за рак на грло на матка е нешто кое што постои во нашата земја, постои програма и се спроведува. Меѓутоа, одзивот на скринингот, за жал, е многу мал, затоа апелирам да се работи на свесноста на целата популација во Македонија, поготово на младите кои што се сексуално активни, бидејќи HPV вирусите се преносливи и можат да се спречат и да се лекуваат ако се открие на време, за да не дојде до рак на грло на матката. Значи, во Австралија и во Шведска, рак на грло на матка скоро и да не постои. Ова е жално што ќе го кажам, меѓутоа нивните доктори ќе треба да дојдат во Македонија да учат за оваа болест, бидејќи кај нив е искоренета, а кај нас се уште ја има. Уште еднаш благодарам на поканата и благодарам на Виолета што ми го отстапи времето. Јас морам да одам, ве поздравувам. Честитки до Светле и посакувам многу успех со ова нејзино дело. И се надевам дека книгата ќе допре до сите оние за кои што е наменета и до пошироката популација во Македонија. Благодарам и поздрав до сите. Хвала ти. Хвала ти. Можеш да продолжиш, да кажеш, да. Ми вика, можеш да продолжиш, ја можам да се бајали да ви зборувам што све сме поминале. Ама ова е промоција, нешто друг, на друга средба ќе зборуваме за тие работи. Вратата наша на повеќе членки од Животна искра е секогаш отворена. Кој има потреба може слободно да се сретни, али на жалост без финансиски можности не може ни едно здружение да живее. Така да престанавме и ние со работа и посматраме што се случува. Среќа што имаме некогаш, ако имаме потреба, познат лекар што знае што сме работеле, како сме работеле. На жалост, мора да продолжи да се работи. Така да, не знам, би сакала да кажам да има што помалку болести, но знаете, не само кај нас и во светот, е зголемен бројот, така да поздравувам Светле од се срце, се слушнавме повеќе пати, многу ја почитувам, кога беше во македонска телевизија, се гледавме и така, да и посакувам се на љубово и една голема благодарност што е напишала оваа прекрасна книга со толку многу емоции за својата мајка. Затоа што многумина, што не можеле тоа да го направат, нека прочитаат оваа книга и верувам дека исто ќе се чувствуваат како нејз. Благодарам на
вниманието на посетата, на домакините, на колегите со кои што се работувала Светле, затоа што ќе ме прашува што се случи и како. Јас би сакала секој да оди со некој силен впечаток за она што беше све искажено до сега. И посакувам во вашите домови многу здравје, среќа и она што сакате за си го доживеете, љубов во семејството. Благодарам. Сега како што е сценариото од Марија, треба да ја имаме веќе на линија Светле. Предпоставувам тука на бим, така? Тука ќе се гледаме. Ајде да ќе почекаме можеби некоја секунда да ни се вклучи Светле. Од Мелбурн 15263 километри и 9 часовна разлика. Кај нас ден, тамо веќе ноќ, така? Чекайте, јас не бев, вака. Да не треба да го намалам телевизор. Светле, дали се слушаме пред 20-тина години кога работевме заедно на утринската програма во Македонска телевизија, кога разговаравме со гледачите, и јас и ден денеска разговарам на телевизија Алфа, велам, се извинувам вака сега што ви вртам грб, ама морам да се гледам со Светле, им велам добар ден, повелете во програма сте, дали се слушаме? Само да го намалам телевизорот, бидејќи има страшна фонија. Има фонија, ајде. Колегите го среда тоа од режија. Светлен, кај тебе е вечер, кај нас е ден, надалечина, како што кажав, од 15.263 километри и со 9 часовна временска разлика од Мелбурн до Скопје. Те поканувам да не поздравиш сите нас овде присутни. Цело време те гледам дека си на линија со Марија, со твојот татко. Предпоставувам гледаш каква е атмосферата овде. Убава промоција и сега време е да се обратиш ти еве вака на сите нас овде присутни во салата. Повели. Ти благодарам многу, Ирена. Добро вечер од Мелбурн, Австралија и добар ден до сите вас во мојата убава Македонија. Навистина е голем чест што можам да видам срца полни љубов и хуманост. Извинете за сите измешани емоции, но и солзите и смејата се дел од животот, инспирација за чекор напред. Ве сакам сите, велеше нашата прирано одлетена звезда на небото, која продолжи да живе во нашите срца, Тоше Проевски. Вечна нека му е славата, Македонија, Тоше ти благодари за своите хумани и уметнички дела. Денеска беше денот кога одлета кон небото. Би сакала да се заблагодарам на моите колеги од медиумите, познатите ТВ лица, водителите Ирина, Валентин, Ивана, Викторија, Александра Бела, Билјана и Симона. Од телевизиите во Скопје, кои несебично веднаш ја прифатија мојата покана да бидат дел од овој настан, кои покрај своите работни обврски емисии во живо и снимања, сепак, ете најдоа време да подадат несебично рака кон овој хуманитарен проект. Присутни гости, подржувачи на пишаниот збор и храбри борци во вашите животни борби, искрено ви благодарам што ме удостоивте со вашето присуство, бидејќи никој не треба да се бори сам во животот. Посебно благодарам за честа што ми ја укажа доајенот на македонската музика Виолита Томовска, првата жена борец, која јавно зборуваше за борбата со оваа опака болест, мотивираше и се уште безрезервно помага на сите нас на кои ни е потребно. Благодарност и до прекрасната Милица Кузмановска, како и сите други здруженија и членови кои неуморно работат на поддршка во борбата со канцерот.
Голема благодарност и до сите истрадни уметници која дадоа својата подршка кон оваа моја прва книга, а особено едно големо благодарам за моите братучеди, бендот на браќата Нуне и Мими Јовановска. Должам благодарност и до рецензентите на летот на мојата голавица, тоа е Јулија Мацијевска, веќе ги слушнавме нели, Марија Костадиновска и продукција Златен Зап, Марија и Владо, како и за поговорот од писателот Горијан Петревски, кој внесува многу емоции во нивните критички осврти. Некој својата болка ја пренесува на слика, некој во песната, а јас мојата во книга која се надевам ќе биде подадена рака на сите оние кои поминуваат мислични или исти премрежја во животот. Апелирам до секој вас, грижете се за вашето здравје, споделувајте ја болката, нека утрото ви започне со позитивна мисла, посветете се на себе и своите најмили, излезете на прошетка во природа, внимавајте на исхраната, подарете насмевка и секој пат слушајте го вашето тело. Секоја битка е тешка, но мора да се продолжи смело напред на животот. Болеста не одбира возраст, вера, националност, пол, но затоа ние можеме да говориме јавно за превенција и рано откривање. Мојата книга е дел од моето животно патување во кое најдов на подршка од прекрасни луѓе кои навистина го вложија своето срце за книгата да ја добие својата финална верзија. Ви благодарам со сета душа и ви се извинувам за непреспиени ноќи поради временската разлика. Далечината беше само една единица мерка и предизвик плюс за чекорење напред и еве не денес. Благодарам професоре Зоран Бошковски за вашата лектура, за насловната визуелна приказна која направи Стефан Ристовски и неговата техничка обработка, Јане Јаневски како илустратор, Виктор Богдански кој ги направи фотографиите, Катерина Атанасовска и Александра Маневска, превод на англиски, издавачката Куќа Нордија и секако Марија и Владо од продукција Златен Зап, без кои сето ова немаше да биде како што е денес. Мислам дека сите заслужувате огромен аплоз за вашата хуманост пред се. Да ве слушнам. Исто така би сакала да изразам голема благодарност и до луѓето, пријателите на мојата книга, кои што некако се сплотивме од секаде. Значи, All Car Towing од Мелбурн, SL Транспорти од Италија, J&E Flowers од Мелбурн, AK Medical Practice од Мелбурн, доктор Катерина Ангелевска Галевска од Скопје, Brent Market Скопје, Mark Christie Trans Интернационален Транспорт Скопје, Бонанца Урбан Дуелс до Скопје. Благодарност исто така до Винчини од Виница, Мини Пани од Скопје и Сончевина Блум од Скопје, како и до Даути Евромаркет од Саре. То сема за крај, иако не би сакала да е така, бидејќи искрено би сакала да сум покрај сите вас, те во ова нека биде само еден убав почеток за се што ќе дојде потоа. Пред да ви посакам добро здравје и да ве поздравам, со цело моје срце и благодарам на мојата фамилија и за поддршката во борбата и во најголемите бури, како и денес, како ваши домаќини. А татко мој, ти благодарам за се, те сакам и секогаш ќе ја преноѓаме нашата голабица со расширени крилја како лета безгрижно. Поздрав до сите. Благодарам Светле што сме дел од оваа промоција. Промоција со многу емоции, љубов, прекрасна енергија, но и понекоја солза, грутка во грлото, животни искуства кои представуваат и свој вид на мотивација. Слушнавме приказни кои истовремено се толку блиски до секој од нас. Благодарам за светлото, до сите оние кои што изгубиле некого. Затоа големината на срцето.
и убавината на душата се нејасни сојузници на човекот, покажувајќи ни дека се може да се победи, секоја болка може да се надмине и да се најде излез од секоја темница. И не заборавајте, бидете луѓе што мирисаат на душа, бидете луѓе светлина, како Светлана Јаневска. Почитувани гости, драги учесници, наместо преградки, нашата светле подготви благодарници за секој од нас, и поканувам членот семејството на Светле да ги додели истите до присутните. Почитувани гости, односно сега сите вас ве поканувам на коктелот кој што го подготви Светле заедно со помагателите на оваа промоција. Ви благодарам за учеството. Бар то